Книга на животот. Наталија Наумовска. Почнуваме да ја пишуваме голи и боси. Уште со првиот плач невин, па сѐ до последниот здив тежок и олеснувачки, кога ја ставаме последната точка на белата хартија. Црни и бели букви по редослед, некогаш во хаотичен ред, а често пати хармонично распоредени, секогаш полни со емоции, илјадници спомени и креации, зборови, реченици на лист подредени. Книгата на животот е како Библија, за сите нас е света. Ја